По неколку години барања, препирки и завршени проекти, конечно се реконструира најоштетениот регионален пат од Штип преку Карбинци до планината Плачковица. Општината одлучи, даде иницијатива до Агенцијата за државни патишта да улицата, односно патот кој што е од населбата Баби до населба Караурман да биде реконструиран. Вкупната должина ќе биде 1500 метри. Овој дел беше лош и за пешаците, уште повеќе за возачите кои буквално ги искршија колите. Не беше добро, сега ќе биде добро. Добро, добро, супер. Супер. Овој дел се прави со поддршка на Македонија пат и Агенцијата за државни патишта, а општината сама асфалтираше на Косовска. Веќе улицата, која што ми најавивме минатиот пат, улицата, односно кракот од делот Косовска, од антената до бунарите на Истар, веќе се заврши. До крајот на градежната сезона во план е асфалтирање уште на десетина други локации во општината.